Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ и Иван Франгов два пати ги ветија истите работи и два пати ги излажаа гевгеличани. Ништо не реализираа. Градоначалникот Франгов и ВМРО-ДПМНЕ ветија две индустриски развојни зони за влез на странски инвеститори во гевгелискиот регион. Едната требаше да биде до село Пардеици. Премиерот Груевски, во свој стил, пред околу две години, дојде овде во Пардеици, свечено пресече една лента и толку од индустриската зона. Еве, како што може да видите овде, на локацијата каде што требаше да биде изградена, има само една табла и обрасната ливада. Поминаа цели шест години од ветувањето, ама нема ни абер од нејзината изградба. Ама тоа не ги спречи на неколку километри одовде да ветат уште една индустриска зона. Индустриската зона Билото, која што Франгов ја стави во листата на најприоритетните проекти на општина Гевгелија, остана само на хартија. Со изградба на оваа индустриска зона, Франгов пред локалните избори ветуваше отварање на над 500 работни места. Уште една голема лага. Изборите поминаа, а ВМРО-ДПМНЕ и Франгов ги заборавија проектите што им ги ветија на гевгеличани. ВМРО-ДПМНЕ и Франгов ја изиграа довербата на граѓаните, а од Гевгелија, портата на Европа, направија заборавен град на југот од Македонија. Благодарам.